Интересно е да се каже дека секоја држава различно придонесува во финансиска смисла во Европската Унија, тоа зависи од нејзината финансиска моќ. Така. Но не секоја држава членка исто добива. На пример, имаме ситуација во Европската Унија, каде што најмногу добиваат оние кои што најмалку придонесуваат, и тука јас ја ставам и Македонија, бидејќи Македонија дефинитивно не може да даде колку не може да даде многу. Не, Германија е прва во придонеси на Европската Унија, втора беше Британија, пред излезот, трета е Франција, па Холандија и така. Ние кај би биле? Ние би биле меѓу првите како нето корисници на помошта од Европската Унија. Меѓу првите, да, како нето корисници, тука се меѓу другото сите овие, Хрватска е тука, значи, Словенија е тука. Треба развој. Точно. Бугарија ви е класичен нето корисник на ЕУ буџетот и така натаму и така натаму, така да ние, Македонија нема што да изгуби, напротив, ќе добие. Напротив, ќе добие. Глупости, муабетите дека као влагаме у ЕУ и сега буџетов ќе ни го цицаат. Не, тоа нема никаква врска, со оглед на тоа што и буџетот на Европската Унија, буџетот на Европската Унија, ако го кажеме вака како цифра, можеби ќе не речи многу е голем, тоа не е голем никаков. Буџетот, пример, за оваа година, 19-та, 20-та година, е 168 милиарди евра, од кои што 153 милиарди евра се оние payments. Значи, 168 милиарди евра се предвидени буџетски ставки, така, за сервисирање на буџетските обврски, како commitments, а останатите 153 милиарди евра се оние веќе тековните исплати кои што се прават и досега, бидејќи буџетот на Европската Унија се креира со план, се нарекува тој план Multi-Annual Financial Framework, или повеќегодишна финансиска рамка, кој што се прави како проекција од 5 до 7 години. И тука се предвидуваат ставки на различни, кои се приоритети на Европската Унија. Е, сега како се формира тој буџет на Европската Унија? Го формира во најголем дел или во најголем процент се формира преку придонес или контрибуции од страна на државите членки. Така. И тоа зависи процентуално од висината на она што се нарекува Gini, односно Gross National Income или бруто национален приход на секоја држава членка. Што поголем, прва е Германија, што поголем, повеќе придонеси. Што помал, помалку даваш.